начелно се ограничени на 30. Значи, тоа беше последните години една од интенциите, ако порано примавме по еден автобус од секоја група, поради проблемот со сместувањето ги ограничивме на 30, но одредени групи сепак имаат потреба од повеќе, така да некои пак дојдат со помалце, кога тоа се ќе усогласуваме, доаѓа тој просек, така да, еве, ви реков, имаме 20 групи, у просек по 25 до 30, значи околу 530 гости за сега имаме, мислам, не најавено, потврдено имавме повеќе, некои откажаа на наша среќа, на некои ние им откажавме, така да им кажавме дека местата се пополнети. Кога зборуваме за гостите од странство, од каде очекуваме годинава учесници? Да. Дали тоа ќе бидат можеби некои атрактивни маски, како што се случува низ годините наназад? Можете да приметите дека, мислам, Струмичкиот карневал беше виновникот во целиот регион да се подигне квалитетот на маските и оние кои почнаа почесто и станаа наши постојани гости, увидоа дека во Струмица не се доаѓа туку така, треба да дојдат квалитетно маскирани и сите сме сведоци дека последните неколку години Струмичкиот карневал е со невидено уедначено ниво на квалитетот, значи и странските групи, како и нашите кои се апсолутно шампиони, доаѓаат со се подобри перформанси и маски и пак ќе кажам, имаме едно уедначен квалитет на маските. Значи, ме прашавте од каде ќе бидат гостите, покрај нашите традиционални, нели, гости од земјите од окружувањето, за годинава, еве, за прв пат ќе имаме две групи од Германија. Значи, едната група веќе учествуваше минатата година, Raven Child, тоа е огненото шоу кој направи вистински бум минатата година. А другата група е од Брунцвик, најголемиот карневал во источниот дел на Германија, втор во Германија после Келн. Со нив воспоставуваме една соработка, еве, можам да најавам дека две наши групи ќе учествуваат на нивниот карневал недела дена пред нашиот. Тоа е карневал кој го пренесува директно германската државна телевизија, така да, еве, ќе имаме прилика во тој пренос да се представиме и ние како Струмички карневал на гледачите во Германија. Значи, како што реков, тука се исто ќе имаме од Турција, од Бугарија, Албанија, Црна Гора, Хрватска, Словенија. Значи, 20 групи од сите земји од окружувањето.